Околу 120 ученици во машка и женска конкуренција од Обштинското средно училиште Ацо Рускоски и околу 60 ученици од Обштинското основно училиште Дедуљо Малешевски од Берово, денес учествуваа на ревијалната градска трка посветена на 8 септември, денот кога пред 22 години Република Македонија се здоби со својата независност. На првите три надпреварувачи на трката за ученици од двете училишта им беа доделени скромни награди. На основците наградите им ги додели директорот Наташа Авранска како спомен за нивното учество на надпреварите. Во основното училиште беа одржани надпревари во мал фудбал, кошарка и ракомет. Ревијални надпревари по повод празникот во изминатите денови беа одржани и во Беровската гимназија. Во 12 часот денес 50 ученици и професори од Берово заминаа за Скопје, каде што во центарот на градот ќе проследат спортски активности по повод празникот 8 септември. Беровци ќе присуствуваат и на вечерашниот спортски надпревар меѓу фудбалските репрезентации на Македонија и на Велс, кој ќе се одигра на градскиот стадион во Скопје.